колку македонци има во Пожарско, во вашето место? Пожарско е чисто македонско село, некои 1300 жители са. Се чувствуваат ли ко македонци тие луѓе или има многу? Голем број од нив се чувствуваат како македонци. Ама ме страв да кажат. А голем број од нив се заматени, още не знаат вистината. Господине Трајане, ако јас ве прашам сега во кое село вие живеете, во кое град, што ќе ми одговорите? Јас сеам во село Пожарско. Ако ве прашат грците, во кое село живеете вие за грците? А и на нив сега така му кажуваме. Во Пожар. Да. Да. А гркоманите? Пред годину сега Лутраќи го сака да го нарекуваат. А ние успеавме таму дека веќе како Пожар да се знае и во солун така да го знаат и луѓето. Пожарско. Да. Или до 700 населени места. И да знаете на мојот хотел му имам кладено име Калинка. Калинка се нарекуваше местото таму. Значи Калинка на македонски, значи се на македонски. Значи му ставите на вашиот хотел збор, име има македонско. И никој не ми има кажано ниту да е збор. Па јас не му давам право да ми кажа нешто. Или до 700 места во Егејска Македонија се смените имињата после 1919 година. Со тие уредби и закони кои има направено грчката држава. Значи грчката држава апсолутно све што беше македонско се обиде да го смени името, вклучително и денес името на нашата држава Република Македонија. Е па така, со сила и смени нашата имиња на селата, на планините, на реките и сега да го смени и името на Република Македонија. Што се плашат грците, господине Траен? Што се плашат? Да. Да не изгубат Македонија се плашат. Значи тоа се плашат. Тоа е половината од Грција денес. На Македонија што го држи Грција е најбогатото место на Грчката држава. И тоа секој човек што ќе помине од Битола до Солун одма може да го види. Бидејќи најубавото и најбогатото место во Грција тој дел на Егејска Македонија. Но македонците што живеат во Егејска Македонија се посирмасите во Грција. Од другите граѓани што живеат во Егејска Македонија. Ви праеше ли грчката држава проблеми после тоа? Ви праеше ли проблеми во бизнисот? Ви праеше ли притисоци да се откажете од таа идеја? Да. Секогаш сите имајне големи лични проблеми, дека се разбира дека државната безбедност има една тактика и таа тактика е свеска тактика, прво со сила, да те уплашат, да те го затворат бизнесот. Јас лично имам голем бизнес што ми го затворијам. Секој ден инспекции во фирмата, секој ден ми ги кршија стаклата на бизнесот. Пишуваја да не купуват леп од Скопје дека пекар бев јас. Така ми правија многу големо лошо. Освен мене, секогаш имаше притисок со секакви начинја спрема тие активисти што се... Беа близки со вас? Да. И денес како е? Денес можеме да кажеме дека многу по-добри се работите, а притисокот се праве со културни начинја. Значи по-културно. Тепајне со памук. Така го нарекувате ве, тепање со памук? Со памук. Идеолошко. А како е плачењето со памук ли? Плачат ли македонците уште во Егејска Македонија? Да, страта... Одат ли македонците со наведнати глави се уште во Егејска Македонија? Мислиме дека денес се има свртено народот, дека не се плаши вике толку, колку што се плашише понапред, затоа и ние велиме дека денес е и времето да активираме во народот, да го крениме, за да почнат да се барат правата вкупно од македонскиот народ. Не ти се закануваат, немаш одредени закани, не се плашиш дека тоа може да ти прави проблеми? Вака сега, пред 5-6 години, 10 години се заканува. Сега баш не знаат кои и како и тоа што го барам под закон. Интересен е податок дека на тие 1700 населби, што грците ги сменија и од македонски ги префрлија на грчки имиња, ги ставија сите безмалку македонски цареви или што се од античката династија. Меѓутоа, интересно дека Александар Македонски дури 1953 година добива име на едно место. Тоа е во Берската околина и тоа е мало градче кое се нарекува Александрија. Значи, дури 53-та година. Добро, сега ти кажам, Грција е тоа интересно, тоа ти именува не само македонските населби и на топоними и изменува. Туку и Патесалија, Попелопонес. И во цела Грција. Тоа е една држава која се создава од нула, се гледува и во Пелопонес, и во
стара Гърция, шо велиме, димекво, спойките на селбиса се нарекуват на чужди език. Па дори некои има историчен и... вера, дека и словенските племиња, тој 6-7 век, стига дури доле до Пелопонес и некои населби ги нарекуват на словенски јазик. Добро, тоа е една политика, тоа сакам да кажем, на Гърция за премена на топонимите и на имињата, зашто ако не го правиат, ако не ја правиат таа работа, ќе се гледаше во цел свет, оти не се нема населба со грчко име. Значи, наистина, наистина се сапремена од страна и топонимите и градовите и с населбите. Господине Шлаков, кога грците ќе ви кажат дека сте грк, што прво им одговарате? Ако ме прашате дали сум грк државјанин, да. Грк државјанин, грк сум. Ако одиме нација, јас сум македонец. Ти го почитува тоа грците пријатели со многу луѓе. Ти си многу комуникативен човек, разговара со многу луѓе, со работа со многу луѓе. Кога им кажеш дека си македонец, што прво ти зборат грчките пријатели? Прво што во право се вика, ама за жал државата не ни чини зборо што кажуваат, зборуваме оти имаме демократија, ама на пракса не га држиме демократијата. Значи, многу пријатели. Значи грчки пријатели велат у право се. Во право си. Почнат ли полека обичните грци да сваќаат и да разбират каде е проблемот, дека сепак си постои едно македонско малцинство во рамки на Егејска Македонија, дека ние сме различен народ од грчкиот, различен од бугарскиот, различен од српскиот, јазикот не е различен? Јас ќе речам друго, што јас студирам на грчки јазик, за жал грчката држава, да речеме, и владата, и тогашна и денесна, ништо нема кажано за овој народ кој ќе учи детето. Значи грчката историја ништо не збори за овој регион. На овој народ, како да немаше народ? Како да не постои како народ? Како да не постои? Грција на тајно меѓу политичарите сето имат прифатено и за македонски народ, и за македонски јазик, и се што е македонско. Па тој го гледат секој ден. Секој ден. Доволно е да дојат во Егејска Македонија да видат дека нема македонски јазик и дека има македонски народ. Така. И не треба да човек многу паметен за да може да го свати. Така. Они знаат и тоа што рековаме порано. По свадбите, дома си зборат, си лафа по македонско, старите, ја, мојата мајка или по-големи ние, си лафаме, а тие сите работи. Не, што живиме во град, па тие што ше живат у селја, целиот ден дома повеќе по македонско, старите, но колку по грчко, го знаят то. И од вистината не може да се избегне. Ние вчера бевме во Горничево, беше еден панагюр, и се запее песната Македонско девојче. Навистина, без глас. Без глас. Со музика, да, меѓуто, да, со музика. Меѓуто, приметов и гледав како ќе реагират луѓето. Да. Почека некои 10-15 секунди додека некој прв не се фати на орото. Кога се фати еден двајца на орото, тога се фати уште 20-30 други луѓе. Така е, така е, вистина така. Ама тоа, ние што живиме тука го знаеме. Ама пак е убаво да слушнеш Македонско девојче да се пее во сред Грција. Јас отиживам тука. Знамо ти се пеат македонски песни. На свадба, на ора, на панајури, на било што друго. Интересно однесувањето на македонците во Егејска Македонија. Неколку дена сме тука во Грција, од 2 до 4 мај. Присуствувавме на неколку свадби, присуствувавме на еден до два панагюри.